Но се уште се обидувам да разберам како вие не се фативте на јадицата што ја ширеше нон-стоп пропагандата 45 години и не сте проюгославен. Не можам да разберам дали може би како дете сте биле во на посета во Софија, па сте пошто јас не овој кажам, овој кажам одличен пример. Јас кога отидов во Софија првпат во животот, престанав да ги мразам бугарите. Не, јас да ви кажам дека бугарите ги мразев до војска. Да? До војска. Тоа е колку 18-19 години. Значи јас нас не учат да ги мразите, да ги мразиме, така? Јас да речеме се бил секогаш одличен по историја. Ако си ти учил југословенската историја и да бидеш прито одличен, не можеш да не ги мразиш бугарите. Јас тоа сум го кажал и порано. Јас толку сум ги мразел бугарите што татко ми кога го носише кашкавалот од Бугарија, јас не сум го јадел затоа што бил бугарски кашкавал. Значи, јас сум бил дел на истата политика која нели класична југословенска. Како мал со другари сме бушеле гуми на бугарски коли кои доаѓале во дел што се случи? Зошто се прекина тоа? Таа омраза? Разбирам дека кога почнав да ја читам македонската историја, кога ја осознав македонската историја, едноставно сватив дека ние сме еден манипулиран народ, дека ние сме една манипулирана нација по многу прашања, по прашањето на југословенството и по прашањето на политиката со нашите соседи. Рекоте дека сте биле во војска, каде бевте на служување на бојот? Значи, вака сега, јас бев во војска во Штип, тоа може би, значи вака, јас кога дојдов во Штип, во војската, јас значи зборував српски. Која година тоа? Тоа е 84-та, ако не се лажам. 84-та, да. Да, 84-та, така, 3-та, 4-та. Значи, и мене некои таму, како да ги наречам сега, селски деца од Демир Хисар, кои зборуваа македонски, почнаа да ми ставаат знак прашалник. И тој ме зафркаваше мене, бе, што правиш, зборуваш српски овде во Штип. Еве, до таму сум бил јас и го Словен.